Овој ден е одсекогаш посебен за мене, изјави годинешниот фаќач на крстот во Струга Мирко Димовски. На големиот христијански празник Водици Димовски години наназад скока во водите на реката Црни Дрим, но годинава за прв пат излегува со полни раце, Светиот крст. Поминав низ голема толпа верници и не можам да ги пронајдам вистинските зборови со кои можам да ги пренесам моите чувства, рече Димовски. Не знам, уште не сум свесен самиот, прекрасно чувство. Би сакал секој да може да го доживи, да го искуси, да види како е. Стварно, навистина, преубаво чувство ми е. Јас од стално викав дека овој ден ми е најубав ден. Струга ми е тогаш најубава, највесела и многу сум среќен и весел. А, така, вие колку години скокате во водите на реката Црни Дрим? Па неколку години со ред, да, а ова ми е први пат кај што јас го фаќам, значи. Годинешен кум на манифестацијата Водици Петко Кутановски, овој пат во име на туристичката агенција Балканнет. Тој рече дека биле преземени сите потребни мерки на безбедност за овој ден. Додаде дека овој пат и нивото на водата на реката Црн Дрим било подигнато, како би можеле верниците полесно да полнат од светата вода.